Вината на стоби во специализирани продавници на овој вински бренд во Народна република Кина. По огромниот успех што го постигнуваат на пазарите во Европа и САД, вината на винаријата Стоби го освојуваат и кинескиот пазар, каде се продаваат во 5 специализирани продавници на брендот Стоби во неколку градови во Кина. Последната таква продавница наменета исклучиво за продажба на вината Стоби беше отворена неодамна во кинескиот град Фужу со голема свеченост за време на посетата на менаџерскиот тим на македонската винарија на оваа азиска земја. Ете, го се даде еден убав вовед за тоа што ќе биде нашата денешна тема во продолжение на утринската натилма со господинот Минчо Јорданов, основачот на винаријата Стоби. Ќе зборуваме за нивните производи на пазарот во Кина, но и за многу други работи. Добре ни дојдовте. Добро ден. Благодарам. Предпоставувам дека добро и комотно се чувствувате во нашето студио, или? Прво, добро почна, што почна да со временската прогноза, оти ние винариите сме, за жал, од времето врзани. Се ориентирате. Меѓутоа, сега веќе мора да ви кажам, не ви ја гледаме ова временската прогноза, зашто тоа Господ што ни даде или што не казни со мразевите, со тоа помена, веќе сега го правиме виното и времето веќе не влијае така. Но, тоа е многу важен фактор за земјоделите и за винарството воопшто. Ајде да започнеме со некаков редослед. Гоце спомена убав вовет за вашите активности во последниве, колку рековме, 3 години, од прилика. Зошто токму кинескиот пазар? Или Кина како пазар? Па, тоа ќе го обяснам од неколку причини. Ние како винарија во последните години, иако сме релативно млада, имаме една, можеби најголема експанзија од повеќето винари кај нас во странските пазари. Оваа експанзија на пазарот е врзана со неколку компоненти кои што ќе ви ги објаснам. Пред се, во светот се повеќе доводја до израз не старите, да кажам, традиционални производители на вина и нивниот вкус на вината, француското, германското и тоа, италијанското. Во светот се повеќе се осознава, а пак ние посебно како винарија, тоа го правиме заедно и со другите винарии, се работи на тоа да теруарот, значи оригиналното место од кај се прави виното, прави понекогаш чудо, јас тоа ќе го обяснам подосна. Вие знаете дека тие големите производители не случајно развија една теза дека е многу важно она оригин што го викаат, оригинално од каде, па го заштитува, го забранува, за да бидат и да останат монополи. Меѓутоа се покажа дека суштествено за продажбите на виното, оти културата винска се повеќе расте во целиот свет, луѓето обраќаат како броеден прашање се уште голем дел на тоа какво вино е француско или тоа, меѓутоа многу луѓе, дури не големи професионалци, обраќаат на суштината на виното, на тој Божи напитак, на неговиот вкус, боја, приказната, арома. Приказната, предпоставам, целокупната приказна што има. И да окажеме така на целокупната приказка. Дури ние мислам дека го искористуваме екзотичноста што Македонија многумина не ја знаат, но со нашите презентации, со нашите разговори, присуства, како што е ова последното, тие разбираат дека добиваат едно вино кое што не само што има приказка, туку има тоа што ним им се допаѓа. Значи, нашата цел е, всушност, и тоа ни е концептот, и затоа ја избравме Кина, ќе ви кажам, нели, да го погодиме и пратиме вкусот, искористувајќи го уникатноста на македонскиот теруар, пред се овој наш регион. А што е тоа? Регионот на Градско е најсончевиот и најсувиот дел на Македонија, иако пак географски се наводиме на иста ширина со познатите светски производители, да кажеме, Франција, Калифорнија и така натака. Меѓутоа, ќе ви го кажам тоа на два примера. Ние произведуваме Пети Вердо, кој што во светот се користи како зачин. Се додава во ние купажи што ги прават како зачин. Кај нас
кај нас Пино Нуарот, така го развивме, така го култивиравме, да ние правиме чисто вино Пино Туар, кој што е со фантастичен квалитет и шок и за западните експерти. Да, додека некои го користат како одреден додаток, додаток или завчин, да го направиме, само по себе, перфектно е. Такво нешто, сем Пино Нуар, сем Пети Вердото, беше и со сирато. Сира или шира, како го викаат различни луѓе, кој што од нашиот регион има една своја специфика, која што е најважно, кажувам, се допаѓа на потребителите на вино. Кина, во тој поглед, е една од брзо растечките земји во потрошувачката. На тоа морам да кажам како увод придонеси, тоа го видовме сите не шокирачки. Мојата последна посета на Кима беше некаде 95-96. Сега кога бев прв пат после толку години, не е таа Кина. Пред се Кина има тоа што никој скоро не го поменува, извонреден раст на стандардот. Нема да верувате, може би прв пат слушате, Кина има извонреден раст на стандардот. Тамо продавниците, рестораните, коли, автопатишта кои што имаат 6 ленти од едната и другата страна, тоест Кина веќе станува, да кажам, во тој дел што е приморски, кој што живеат можеби 700-800 милиони кинези. Брзо растечка индустрија. Брзо растечка нација во секој поглед. И тие почнуваат да ги користат благодетите на овој Божи напиток виното и со нашите, да кажам, партнери тамо, работиме на се ова што го кажа во уводот. Да им покажеме дека од оваа екзотична земја Македонија на таков многу интересен тероар, значи тука северните ветрови се судираат со јужните од Егејот. Сонце има најмногу, не знам да знаете, ама најмногу сонце има во регионот на градско, апсолутно. Таму е тоа најсточно видено. И најсточно меѓуто ние имаме системи за наводнување и се постигаат утирастението реагира како човекот, нели под стрес ти имаш адреналин, да. А тоа при тие промени ги дава сите оние, да кажеме, оние зрелости на виното, не е само шекерот, на грозјето тоест, сите оние зрелости кои што го прават виното да има по тоа таква боја, такав вкус и многу важно да има големо влијание на здравјето. Знаете дека тоа содржи некои оксиданти, како росвератролот и така натака, кој што направија како пример во Америка, кога тоа се откри пред 7-8 години, потрошувачката на вино експоненцијално да расте. Кинезите сето тоа е за чудо, со голема помош на нашиот, да кажеме, партнер, тоа е господин Ванг, а фирмата се вика Стоби Женшен International Wine. Еве господин Мирчо и фотографија. Да, и фотографија. Ова од вашата неодамнешна посета, така? Ова е посетата, дадав таму за кинеската телевизија, таа се даде после на централната. Мислам, кинезите знаете во овие работи на одбележување и регистрирање на суштинските работи се... Доста дисциплинирани во тој дел. Бите ли скептични? Приказката дека тие копираат и така натака не е точно. Кина има така развиен развој во сите области и еве дури и во ова ќе погледате тие развојот на амбалажата, на сето тоа им е веќе достигнато да ни сериозно размислуваме да дел од тие продукти таму кои што се многу квалитетни, да, поевтини, да ги купуваме тука. Во земја како што е Кина, споминавте колку е брзо растечка и во популација, и во индустрија, и во буквално сите сегменти. Бивте ли скептични дали добро ќе помине македонското вино? Бидејќи има безброј туристи, конкуренцијата е огромна, предпоставувам, но од друга страна велите дека добрата приказна може успешно да се продаде. Какви ви беа на почеток целите? Дали успеавте да се ги реализирате? Огромна земја или мала земја се го наоѓа своето место во една огромна земја. Ние према Кина со ова искуство од 3 години имаме еден голем хендикеп. Не знаеме дали може да произведеме толку вино колку што тие може да потрошат. И тоа е единствено што не загрижува. Инаку директно да одговорам на ова прашање, кинезите всушност го препознаа тоа што јас пред малку го говорев, дека јако е брзо растешка и така натака, тие го гледаат вкусот,
квалитетот на тоа вино и особено што Соби го гарантира исто така како една наша уникална карактеристика, ние сме една од ретките во светот винарија кој што има полн циклус од лозјето до барикот до полнење во шише. Ние не купуваме ниту едно кило. Тоа пак, значи со тие карактеристики што ги зборев, квалитет на виното, една комплетна винарија и гаранција дека врането што ќе го доби оваа година ќе биде 95-99% како и предходната година, тоест од виното не може да биде 100% исто, нели? Да, си има баланс. Во една, да кажеме, толерантна рамка, ние можда, да, ние гарантираме еден стандарден квалитет кој што се допаѓа на купувачот. Кинезите тоа го препознаат, партнерот наш во тоа многу се покажа активен, правиме како што и сега направивме, да кажеме, тие дегустации кои што се учење всушност или убедување дека тоа што е така, и на дегустациите не смееш да излажеш. Тие навистина треба да се убедат приказката, да, што им кажеш дека го следи производот. Е, тоа се луѓе кои што дегустирале и пробале големи, да, количини на вино, разноврдни од секоја сорта, од секоја поднебје, од многу краишта. А од друга страна, ние, знаејќи дека сме, како да кажам, ново дојденци, нели, помлади, нашата цена е со нешто што јас и од сите бизнеси го кажуваме, многу важен еден, да кажеме, оној коефициент, ние го наречуваме квалитет цена. Mm-hmm. Тој добива, тие се смеат самите с кинези, па да кажам и американците и тоа, вика, ние да ставиме на вашето вино, да излажеме, да ставиме француска или италијански етикета, mm-hmm, че го продадеме 10 пати поскапо. Поскапо, да. Че кажете, па Минчо, не ли продавате многу ефтино? Не продаваме, ние не продаваме ефтино, цената треба да биде фер, да е доволно за нас и за купувачот, за да тој купи не едно вино, купи, да, две вина, три вина, па да дојде да утре пак да купи. Туку да... Абсолютно. Може буквално да го ужива, да. Имаме и видео материјал инаку од посетата на господинот Минчо на Народна република Кина, можеме тој да го погледнеме, заеднички ќе го коментираме. Видео материјалот? Добро. Добро. Можеме и повторно, не е никаков проблем. Постојат ли, господине Минчо, никакви трендови во винската култура и колку вие како винарија ги следите или се трудите, нели, да видите во тек со сето она што ги споменавте, најголемите земји или најпрепознатливите земји за вино? Па, ја зашо се насмејав сега малку. Ние токму тоа го искористивме. Тој тренд, ќе ја кажам, кој е тој тренд? Значи, големите вински земји кои што беа долго време монопол, па дури и денеска, вие знаете, многу луѓе, па дури и нашите, која сака да се почасти, мисли да земе едно од тие трите вина. И тие тргнаа, нели, со еден концепт да се заштита, да не може никој друг да прави и да продаваат. Се покаже, јас тоа ви го зборев, дека тоа, таа алатка ние може да искористиме. И ние покажавме дека на теруарот на Македонија, на теруарот на Тиквешкиот регион, на теруарот на Стоби винаријата, оти ние нашите лозја се на две локации, во Градско и во Неготинско и така натака. Тој теруар, неговите карактеристики, временските, ветровите, северни, јужни, сонцето силно, добро на време, вода, бидејќи имаме систем и така натака, дава квалитет кој што ние кажуваме, пробајте го и еве ви покажуваме дека тоа вино е нескромно, може би, порно од тоа што го плакате 5 пати поскапо, да видите сира, да видите вранецот е еден од најдобро продаваните во Кина. На вистина, затоа што тоа е извонреден квалитет. Тоа е еден од најпродаваните на домашниот пазар. Ние домашниот пазар го викаме целиот Балкан, кај што продаваме, да кажеме, негде под 2 милиона литра ние продаваме на да викаме домашен пазар, значи Македонија, Босна, Србија, Хрватска и така натака. Колку вкупно произведува вино? 4,5 милиона е ова вино. Тоа е за на годишно ниво? На годишно ниво, да. А другото се, еве тоа е една цифра што ја чуете, другото се оди во извоз и веројатно јас си спомнав преска дека тоа се над 1,5 милиона, може 1,600-1,700 парчиња исклучиво во шишиња. Ние не продаваме
наливно. И да се вратам на ова суштинско прашање. Значи, тоа што беше најголемиот, да кажам, хендикеп на винарите од новиот свет, иако ние како Македонија се кажуваме, ние сме нови од стариот свет, зашто ние се враќаме на нашите традиционално производство. Го користиме нашата... Да, ова се види да, ова... материјали од присуството во Кина. Научивте кинески? Таму гледате символот, се гледа брендот на столи. Со кинескиот како ви оди? Молам? Со кинескиот јазик? Е, сега ќе ви кажем уште нешто оти комуникацијата, а и вие се медиум, значи комуницирате и така натака. Тие, мислам, по јазиците не се многу слабо говорат, меѓутоа... Си го негуваат кинескиот? Го негуваат, меѓутоа, вие тие, зашто јас реков преска, кинезите се со исклучителна ориентација на развојот и науката. Например, Кина има како iPhone потенок малку, апарачи, ние со партнерот како разговараме. Тој го стиска тоа апараче, избори на кинески, се преведува. Го стиска другото, преведува на перфектен англиски. Или как? Ние стискато и му говориме на англиски, добива перфектен кинески превод. И комуникацијата, што е суштина во овие разговори. Значи, каде отишла технологијата? Ја зашо ја зборам, Кина не е таа што некој сака да ја поценуваат као да ме копира, вака така. Кина развива... Многу се напредни, и, да. И воопшто, ја спомнав, може вас ви знане и тоа, за мене беше најфацинантен порастот на стандардот. Зашто не чудеше како ние за 3 години таму од 100-200, додавен до половина милион сега да одиме годишно. А се надеваме со отварањето во Шангај и Пекинг, и тоа се мали градчиња, тие заедно се вратно околу... И таму може да се почине. Таму отвара, планираме да отвориме продавници брендирани во Шангај и во Пекинг, а во овие, кога ги се отворени, тие мали градчиња што ги збориме, тие се некаде секој по 6-7 милиона жители. Баш мали. Господин Минчо, што е она што повеќе го привлекува пазарот? Амбалажата, флашата или она што се наоѓа внатре, квалитетот на виното? Во последно време тренд органско потекло. Речи си да нема вино на винарија Стоби кое е под одредени квалитети, се е врв кога станува збор за винската индустрија. Први, значи... Предпоставувам, имате борба, дали флашата или... Одговорот е едното и другото. Многу убаво е, најубаво е, и тоа наши експерти ќе ви кажат по маркетинг и тоа, најубаво е, неспорно, квалитетното вино да биде во убав амбалаж. Дури еве, ние сега посебен процес отворивме, нашиве служби отворија, кој се забават со тоа, да ги редизенираме неколку шишиња, да бидат, особено малечките, да ги направиме да бидат атрактивна. А инаку, го спомнавте, ова, да кажам, органско вино и така натака, јас сакам да потенцирам еден исклучителен факт кој што е врзан токму со теруарот. Бидејќи сме ние најсончевиот и најсувиот регион, а имаме системи за наводнување. Ние со скромност, меѓутоа ја кажуваме тивко тој факт, го кажуваме, ние користиме во однос на големите земји производители, да кажам, по 10 пати во принцип помалку заштитни средства заради тоа што нашиот теруар не бара, нема дождови, имаме наводнување, нема дождови кои што ги предизвикуваат сите болести, заради што големите земји кои што ги спомнувам, да не ги кажам, ги знаете кои се, прават 15 до 20 заштити во годината, што на кој начин. Ке се согласите. И затоа да кажам еден факт што ние го тивко кажуваме со гордост, сепак со гордост, ако дали е тоа, ја би рекол, тоа е нешто и близко до да го наречеш еколошко вино. Ако стандардите европски зборат за резидуалните елементи, скалата да е 100, ние сме испод 50 по тоа содржување. Затоа што ние на растенијата, на грозето, не применуваме толку хемиски средства, да, кои што применуваат тие. А тие се приморани на така да ја би рекол, момент. Пак нескромно, не го викаме дека е тоа
еколошко, но велиме со извонреден, да кажеме, квалитет што се однесува до човечкото здравје. И по вкус, и по содржината, росфератроли и така натака, и по ова да нема сумпор, никако глава не ме боли и така натака. Што е много важно. Абсолютно. Една, две, три, четири, пет чашки, од други вина боли глава. Не, ме, и тоа го кажам, дури да. Одлично одморен. И тоа кажам, да. Да пробаме. Се двоумевте пред да започнете со винскиот бизнес, дали воопшто да почнете со овакво нешто? Не. Јас ќе ви кажам што е, и тоа е основната мака на целото земјоделие македонско. Кога ние презедувавме на тие 600 хектари, после тоа направивме 70 нови, модерни и така натака, кога го продававме тоа грозе по нашите вообичаени цени, не добивавме ни 1 милион, некаде 850-900 илјади евра за 6,5 илјади тони или 6,5 милиони килограми. Кога сега тоа наше винско грозе, ние имаме вишот, го продаваме, како што реков, значи не купуваме од никого, исклучиво од наше, самостојно... од наше подполна контрола и така натака. Тоа, кога се преработи тоа, тие 6,5 илјади тона во вино, неговата вредност е, да кажеме, како вино, наливно, околу 5 милиона евра. Значи, од 1 милион продукт како грозје, добиваме со една преработка 5 милиона евра. И ја затоа го реков тоа, македонското земјоделие може да се поправи, треба да ги што повеќе развиеме преработувачките капацитети, а не продажба на зелено од нива. А и ова поднебје, винско поднебје, знаат и ние, и повозрасните, овие краишта биле и непрепознатливите во поранешната држава, кога станува збор за винската култура, лозови насади, култура за пиење на вино. Па добро, тоа малку горе-доле, ама сега се подобрува, нели? Така. Културата за пиење, културата за пиење вино. Одиме во добра насока. Одиме во добра насока, иако да кажам, потрошувачката на вино по глава жител во Македонија, сакам да кажам, не е задоволувачка. Е релативно ниска. Таа е дали во рангот на 8-10. Иако тие статистики некој може ке ме поправи, ке каже Минчо, за тоа што тоа се овие официјалните, кои што ги прават официјалните винари, а тоа што го прават приватниците, најчесто не се регистрира и дава лажна слика. Зашто, например, Словенија троши над 40 литра по глава. Добро, ама секогаш официјалните податоци се оние кои што се валидните. Не можете да се правите пак. Така да, потрошувачката расте, но тука уште има фронт. И затоа, она наша комерцијална стратегија, ние сакаме повеќе, нормално не без профит, да продадеме две шишиња, отколку едно со повисока цена. Вака сакаме да народот и ужива, да се навикнува на нашите вина, ние да му гарантираме квалитетот и тој да купива денеска, две, утре пак и така натаму. Пред да одите во Пекинг, да не бидете повторно гостен. Да не бидам? Да не дојдете пак. Да не бидете повторно гостен. Нема проблем. Да најавиме како ќе изгледаат продавниците таму. Сакам да разговарам така за интересни теми, така да на Телма ни беше исклучително драго што ги поздравите гледачите. Се запознавме и што си помуабитивме вака народски за многу убави работи. Ви благодариме многу за одвоеното време. Благодарам и на вас. Ке продолжиме, Гоце? Да, ајде. Време е за музика, ако не се лажам, утринскиот хит го слушаме во денешна утринска на Телма.